Почитувани, случувањата во училиштата во време на владењето на ДПМНЕ придонесува да завладее психоза на страф кај родителите, наставниците и особено меѓу учениците. Тоа мора да престане. За таа цел, владата на СДСМ ќе донесе уредба со која ќе се регулираат процедурите за подигнување на безбедноста на училиштата на највисоко можно ниво. Тие ќе предвидуваат норми и стандарди кои ќе треба да бидат исполнети од службите задолжени да се грижат за контролата на пристапот и безбедноста на училиштата. Од технички аспект, ќе воведеме перманентен мониторинг на пристапот во училиштата, со што ќе се невозможи влез на неовластени лица во училишните дворови и згради. Во оваа мисија на претворање на училиштата во безбедни места за престој и учење, клучна ќе биде улогата на органите на јавниот ред и мир. Тие ќе бидат директно и промптно вклучувани во разрешувањето на евентуалните проблеми кои би се појавувале во училиштата. Но, уште повеќе тие ќе учествуваат и во превентивни и едукативни програми. Подеднакво важна улога во надминувањето на овој безбедносен хаос во училиштата ќе имаат учениците и вработените во училиштата. Ќе обезбедиме услови за унапредување на системот на самоконтрола преку педагошки мерки, за јакнување на дежурствата и евиденција на сите лица кои од различни причини легуваат во училиштата. Со реализација на овие мерки и со вклучување на споменатите субјекти, ќе постигнеме значително по високо ниво на безбедност во училиштата, која доколку биде нарушена, ќе повлекува индивидуална одговорност на соодветните органи и тела. Ви благодарам.